Ко вчера да беше, поминаа 5 години од нашата шарена револуција, другар. Лета времето, другарче, лета. Е, ти текно е кога гушкавме Трговски. Како не ми текно? Ама како чудно време дојде, сега изгледа ќе треба да го гушкаме паркингот пред Трговски за да не градат згради. Какво гушкање, немаме друга по паметна работа, паркингот ќе го гушкам, да си пукам само нога, бе, не ме зезај. Управо си го. Батали гушкање, него како иде бизнисов со марихуана, кажи ми. Да ти кажам искрено, јас сум презадоволен. Месечно паѓаат по 5-6 илјади евра, супер ме. 5-6 илјади евра за толку работиш? Се зезам, бе, Не ме зезај со такви работи, Кажи кај тебе како иде работава со тендерите. Па види сега, од кога го тргна Рашко, слушна дека ја ќе видам главен за тендершиња, така да с Богом сиромаштио. Браво, другар, браво. Честит. Кај сте бе шарени, ајде нека ние честито 5 години од револуцијата. Ајде. Ајде честито. Кој беше дете? Од пленумците бе спиеше по школи и јадеше ќутек од джандари. Браво, Арслане, добар ли си? Афе, добар. Не баш, нема работа, мерам улици. Ќе биде. Ќе биде, бе, полека. Тикви ќе биде. Само ветувате, ништо не исполнувате. Сте станале село без кучиња. Чек. Хај, малце, тргни се. Хај, сонцето ми го заскриваш. Хај. Шетни, малце. Безобразни, бе, ова млади. Гледаш ли како зборува се нас. Неблагодарни, бе. Како сте? Здраво, девојче. Која си ти? Не ви текнува? Не. Па ја кирката на Васе сум бе, Васе сендвичарот што ми правеше сендвичи да кркате после маршеви. А, машала си пораснала, не те познав. Како е Васе, како му иде? Па никако не му ни иде, лошо е, не го држат нозе, иде цело време во влада, бара нешто, му ветуваа чиновничка работа и така 3 години од врата на врата, од врата на врата, ништо конкретно. А девојче, треба да и си има малце трпение сега, не води све преку ноќ. Така, ние не сме исти ко ние други, не. Абе, цревава не трпат, кркорат. Да? Е, па да. Па шо не кажеш, бе, девојче, еве ти 100 денари, оди купи си еден сендвич со виршла. Ај тие 100 денари да си ги пикнеш, да ни ти кажам кај. Ја не барам милости, на работа барам. Е, полека, бе. Ова млади, бе, безобразни. Бе, што све не правиме ние за нив, види како ни кажувам. Башка, ние не сме корежима, бе, ние. Да си пикнеш парите да не ти кажала каде. Здраво, шарени другари, здраво. Директорице, шо правиме, артизи сме. Супер, еве су. Здраво. Шо има? Шо има, доаѓам од кај Зоки. Сака да ме прави амбасадорка, ама да го продам джипот, вик. Зошо, бе? Джипот? Зашо? Да, нели аз до сега бев директорка на агенција. Да. И вика, продаде го джипот, ќе крекаат новинарите кои ќе се научат од каде толкав джип на директорка на агенција. Продаде го, па после ќе те прави амбасадорка. Се плаши од нов скандал. Да, бе, да. Епа, такво време, нели гледате шо се случило? Да. И која ти е почетна цена? 40. 40.000 евра, да. Ја ќе ти давам 45.000 евра за джип. 50. 53.000 евра за джип. 60. 65.000 евра за джип. 70.000 евра. 75.000 евра. 80.000 евра за джипот. Се предавам. Е, за 80.000 арке е мој джипот. Епа, нека ти е честито. Хвала. Со здравје да си го возиш и у понеделник на бюро сакам парите да ги видам, молим те. Деве, колешке шарена, шо се за нас бе 80.000 евра, бе, иди беге, бе. Директор, ќе те прашал нешто? Повери. Да не ја продаваш и таа викендицата од 500.000 евра? Ама, бе, зашо такви иронија, бе, зашо такви иронија, бе, зашо такви иронија, како не? Ај сега ќе ви поздравам и ќе мислам на вас. И ние на тебе. Ајде, поздрав, чао. Слушај, чао. Е, и да го поздравиш шефот, кажи му да се држи, пошто даја тешки денови. Добро, ајде, чао. Чао. Ај се едно крупче свртим. Ајде, нема кај да го натопиме, ама. Е, тебе, дома ќе идеме на поедно виски да му се снимем, ајде.